По повеќе од 12 часовна битка со огнената стихија локализиран пожарот во општина Зрновци. Пожарникарите од Кочанската територијална противпожарна единица, вработените од шумското стопанство Осогово, екипи од комуналното јавно претпријатие Водна кула и жители од општината успеа огнот да го стават под контрола. Прилика по наша проценка се офарени околу 200 хектари површина, тука е неле сува трева, нискостебеста шума, ситен габер и полека, значи ако не беше локализиран и ставен под контрола, можеше да земе од поголеми размери, да оде во индустријска шума, неле, према да бука да зафане, дури неле веќе во погодните места од планината може да настани повеќе бела, веќе одеме у непристапен терен и тогаш ќе беа потребни и да реагираме како Дирекција за заштита и спасување со воздухопловите. Пожарот избил на вчера предпладне во местноста Трнавци меѓу населените места, Видовиште и Теранци во општина Зрновци, а е локализиран околу 19 часот. Според очевидци кои први го забележале пожарот, во местноста Трнавца кај каналот за наводнување меѓу селата Видовиште и Теранци се работи за пожар предизвикан од човечки фактор. Поради ова, пожарникарите по кој знае кој пат апелираа за внимателност и одговорност. Ви сакале значи да патиме повторно еден напад до граѓаните, дека е забрането палењето на било каков оган на отворен простор, поготово на овие високи дневни температури кои што ги имаме во текот на изминатиот период, а според последните најави се очекува да бидат присутни во текот на наредниот период, затоа што и најмало невнимание може да представува опасност да предизвика пожар од поголеми размери. Состојбата на терен и немарноста на поединци за жал не дава многу надеж дека апелите на пожарникарите тие што треба и ќе ги слушнат.